Оно што се случува моментално со рекет, се индиции за злопотреба на положбата од страна на вработени во СЈО, меѓутоа се само индиции. Оно што е факт е дека СЈО како институција и структура, и поставена структура функционира одлично, дека до сега имале повеќе 17-18 предмети, односно започнати обвиненија, поднесени обвиненија со над 100 луѓе вклучени во тие процеси, што значи дека тоа обвинителство си ја врши добра работа. Ако некој поединец знатре злоупотребил, не смее да биде аргумент за структурата, за самата институција како целина, дека таа потврдила или е злоупотребна или е неефикасна. Што се однесува до тоа кои би биле нивните позиции, сметам дека рекет не треба да се користи како аргумент за ослабување на вредноста која што СЈО би му дала на новиот закон. Пред се мислам тука на тоа дека истражувачките тимови мора да останат компактни. Ако се разделат, тогаш се што е градено во СЈО и како човечки кадар, и како структура, и како предмети, ќе биде разнебитено и тогаш нема потреба што збориме за СЈО. И второ, дека доказните материјали кои што ги поседува СЈО не смеја да се уништат, тие треба да останат, како и за понатамошната правда и процесирање на истата, така и како архивски материјал од историско значење за државноста или историјата с која што поминувала земјата во иднина. Ако позициите се ултиматуми за предвремени избори, како што опозицијата досега декларираше, тогаш мислам дека нема да се договорат. Она што во новиот нацрт закон го вклучи владата, се голем дел од предлозите или идеите кои што ВМРО ги имаше околу јавното обвинителство, и мислам дека во значителен дел ги новиот нацрт закон ги адресира потребите на барањата на опозицијата, да речам, иако не се во согласност со препораките кои што граѓанското општество ги имаше.